Август 2021 година. Август 2022 година. За една година нивото на Дојранското езеро е видно намалено, според слободна проценка и за 15-тина центиметри. Тоа го покажуваат и снимките. Но според официјалните мерења од хидрометеоролошката станица, водата во езерото е намалена за само 2 центиметри. Нејасно е на што се должи оваа сериозна разлика. Во јуни годинава беше регистрирано првото намалување на нивото на Дојранското езеро, три месеци откако пумпите кои го полнат езерото беа исклучени. Токму на намалувањето на нивото на водата уште пролетта предупредуваа локални жители, кои стравуваа дека до крајот на летото, со оглед на високите температури, нивото може драстично да се намали. Доколку нема вода од хидросистемот Ѓавато, на крајот од летото може да ни се случи повторна еколошка катастрофа, односно водата на езерото да падне и најмалку и до 1 метар. Хидролозите тогаш предупредуваа дека проблемот особено ќе дојде до израз во август и септември, кога е најголемото испарување и кога од грчка страна на езерото се вклучуваат пумпите за наводнување. Причината пак за гаснењето на хидросистемот Ѓавото, која го полни Дојранското езеро, беше скапата струја. Градоначалникот тогаш уверуваше дека ја следат состојбата, па кога ќе има потреба, веднаш пумпите ќе бидат вклучени. Сепак, каналите со месеци се празни, па веќе се обраснати со вегетација, пред да примат вода, ќе мора да бидат темелно исчистени.